Од како владата прогласи електроенергетска криза во Македонија, почнаа пресметките во битола како и што да се исклучува. Дополнителните мерки на штедење на енергија утврдени од владата опфаќаат исклучување на сите светлечки реклами, сведување на минимум на осветлувањето на улиците, плоштадите и другите објекти, како и забрана за употреба на струја за дополнително загревање. Нашата обиколка синоќа низ Битола беше да видиме како е осветлен градот, кој пак од екипи на Евана, како синоќа, така и вечерва, ќе скенираат ситуацијата за да направат план како да се исклучува струјата низ градот. Денеска нивните екипи ги сретнавме кај градскиот часовник. Почнаа со исклучување на рекламите кои се врзани на уличното осветлување на столбовите кои ги осветлуваат улиците. Засега нема рестрикции и најави за зголемување на цената на струјата. Одлуката за кризната состојба е заради појава на сериозно нарушување на функционирањето на електроенергетскиот систем и неможноста за негова функционална одржливост, недостаток на електрична енергија во системот, проследен со неможноста за увоз, екстремно ниските коти на акумулациите заради континуирано неповолните хидрометеоролошки услови, како и екстремното зголемување на потрошувачката на електрична енергија поради ниските температури во континуитет. Од владата апелираат граѓаните да ја штедат електричната енергија.